Пред стартот на пролетниот дел од првенството во Првата македонска фудбалска лига, фудбалерките на женскиот фудбалски клуб Кочани ги започнаа стандардните подготовки. Поголемиот дел од екипата редовно доаѓа на тренинзите што се одвиваат секој ден. Пристапот кон подготовките е сериозен, а од стручниот штаб се задоволни од одзивот и начинот на работа. Тренерот Оливер Јовановски вели дека со навремениот старт на подготвителните активности очекува до почетокот на вториот дел од првенството екипата да влезе во форма. Првиот дел од подготовките ќе се одвиваат во училишната сала при Основното училиште Никола Карев Кочани, поради временските прилики, а во почетокот на февруари месец се надеваме, ако дозволат временските прилики, дека ќе излеземе и на стадионот Никола Мантов во Кочани. Инаку, што се однесува до играчкиот кадар, нема звучни засилувања за женски фудбалски клуб Кочани, ќе се потпреме на старите фудбалерки и на фудбалерките од младинскиот погон. Се надеваме дека припремите ќе протечат во најдобар ред, дека екипата ќе биде добро припремена како физички, така и на техничко-тактички план и дека во средината на февруари месец ќе играме неколку контролни натпревари за да можеме што поспремни да го дочекаме почетокот на новата сезона. Според Јовановски, известно е дека во продолжението на првенството од екипата на женскиот фудбалски клуб Кочани ќе недостасува стандардната првотимка Николова, која веќе најавила оти заминува во странство. Инаку, кочанскиот прволигаш ја заврши есенската сезона на осмото место со 10 бода, а пролетниот дел во Првата фудбалска лига за жени ќе стартува во март.